со задоволство ја примив поканата денес да бидам гостин и да учествувам на оваа презентација на птици, на оваа денешна манифестација на Сдруженијето кое што се грижи за птиците, на овие раритетни и екзотични птици, кои што се надевам дека во иднина уште повеќе ќе ги имаме во нашиот град. Денес на ова представа, на ова презентација на птици од нашата република видов доста раритетни видови на птици, екзотични птици кои што вистина представува еден раритет за наши услови во денешно време. Се надевам дека исто така во иднина ќе продолжат сите вакви сдруженија, љубители на птици, домашни животни и милиничиња да се одржуваат и да се негува оваа традиција и во иднина. Исто така сакам да кажам дека и кинолошното друштво кое што се занимава со домашни милиничиња, кое што во иднина мислам дека треба да направиме еден стационар, во оваа пригода сакам да кажам, стационар за домашни милиничиња за граѓаните кои што нема да бидат присутни на одреден временски период, да ги оставаат тие се милиничиња да бидат максимално згрижени и за во иднина тоа сигурно ќе биде како поттик на сите наши граѓани уште повеќе да имаат обзир со своите милиничиња дека ќе бидат згрижени во секое време и му посакувам на Сдруженијето на милиничиња на птиците и домашни животни и понатаму да се грижат и да представуваат нашата држава и нашиот град затоа што ова може да прерасне и во туризам во иднина, што се надевам дека сите заедно ќе го поддржиме. Јас ги повикувам овие сдруженија заедно да се договориме за приоритетите што треба да ги направиме во иднина за сите овие сдруженија, за сите милиничиња на животни и на птици во нашиот град. Па денес се собравме тука да ја одржиме традиционалната 18-та изложба поред која се одржува во нашиот град. Период кој традиционално го користиме октомври месец. На изложба има застапено некаде околу 250 до 300 експонати кои ги има застапено од целата наша држава, од целата наша Македонија, на кои учествуваат доста посетители кои имаат голема љубов кон овие домашни милиничиња. Традицијава е одржуваме со доста големи напори, меѓутоа пошто имаме голема желба за да трае и да обстане ова здружение, се надеваме дека ќе биде понатаму поразвиено и поуспешно во овие манифестации. Келица да му дадиш шемат и демина.